Да, и ако поголем дел од граѓаните завршија со летните одмори, со оглед на тоа дека летниот период кога тие ги напуштаат своите домови е споменат како најкритичен, сепак полициските службеници нередко се уште добиваат пријави за кражби извршени во домовите на граѓаните. Како да се заштитат граѓаните, како да ги заштитат своите домови, каде најчесто оперираат крадците? Новата тема во Дневникот, разговарам со Анита Стојкова, портпарол на секторот за внатрешни работи Велес. Добре дојдовте во Дневникот на Канал 5. Кажете ни каде најчесто влегуваат крадците, како ги извршуваат кривичните дела, како вид на кривични дела? Кривичните дела од областа на имотните деликти, конкретно тешките кражби и кражбите, најчесто се извршуваат во куќи, станови, помошни простори, помошни објекти, автомобили. Според начинот на извршување, тешките кражби најчесто се извршуваат со употреба на сила, односно туркање, кршење, со употреба на подесен алат, додека кражбите најчесто се извршуваат со користење на невниманието на жртвите, на граѓаните. Тука пред се мислиме на оставање на отворени влезни врати, оставени отворени порти, потоа оставени отворени балконски врати, оставени отворени прозори, отклучени автомобили, неретко и со клучевите на контакт бравите и така натаму. Најголем број од регистрираните извршени тешки кражби се случуваат во време кога жртвите се одсутни од своите домови. Така, тоа значи дека граѓаните треба да бидат што е можно повнимателни, но што полицијата им препорачува, како да се заштитат самите, што треба да превземат за да спречат кражба во нивните домови, автомобили и останати простори? Одсекот за превенција при сектора за внатрешни работи Велес, но и сите полициски службеници секојдневно на терен покрај репресивните мерки превземаат и низа превентивни мерки, конкретно мерки кои што граѓаните би можеле да ги превземат самите за самозаштита. Во текот на целата година, особено пред почетокот на летниот период, се одржуваат голем број трибини, советодавни групи со граѓани, едукативни работилници, на кои што граѓаните се едуцираат и им се даваат предлог мерки кои истите би ги превземале, а тоа се мерки како негување на добрососедски односи, потоа обезбедување на својот имот, конкретно заклучување на влезните врати и портите, заклучување на балконските врати, затворање на прозорите. Потоа, доколку се во можност, градување на панечни светла, тоа се оние автоматски светла кои се активираат кога се ќе се доближите до објектот. И може би најзначајната мерка која им предлагаме е да се воздржат од објавување статуси на социјалните мрежи, дека во моментот се одсутни од своите домови, поради користење годишни одмори, објавување на фотографии од годишните одмори, бидејќи сторителите, верувајте, ги користат сите можни начини, како би дошле до информација, како најлесно би го извршиле кривичното дело. Ви благодарам за информациите и за гостувањето во Дневникот на Канал 5. Ете, се надевам дека со овие информации ќе им помогнеме на граѓаните што подобро да се заштитат себе си и своите домови од евентуални кражби.